Со големиот натпревар пица или пастрамајлија вчера вечер во Штип започна Светската недела на италијанската кујна. Гости од Италија, но и присутните од Штип и Македонија имаа прилика да го пробаат вкусот на италијанската пица и да го споредат со традиционалната штипска пастрамајлија. Амбасадорот на Република Италија во нашата држава истакна дека се споредуваат два скапоцени специјалитети на италијанската и македонската кујна. Anche molto lieto perché quest'anno Сум среќен што оваа година италијанската влада одлучи да ја кандидира италијанската кујна како национално богатство. Бидејќи италијанската кујна не е само храна и рецепти, ама е богатство за сите граѓани, италијански граѓани и пријатели на италијанската кујна. Пастрамајлија, soprattutto qui in questo Пастрамалијата е специјалитет кој што е познат на овој простор. Сум ја пробал пастрамалијата, можам да кажам дека ми се допаѓа. Соработката меѓу Македонија и Италија продолжува и се продлабочува преку вакви настани. Дециден беше градоначалникот Јорданов, кој беше дел од настанот. Посочи дека задоволство е да се организираат вакви настани, оти на ваков начин повеќе се зближуваат двете држави. Вистина е чест и задоволство да се присуствува на еден ваков настан, да се продолжи долгогодишната соработка која што ја имаме со Италија. Навистина Штип е познат по традиционалната штипска пастрамајлија, но вечерва ќе имаме можност да погледнеме како на традиционален начин се подготвува и традиционалната италијанска храна, тоа е познатата италијанска пица, која што ќе се компарира со нашиот бренд, а тоа е штипската пастрамајлија. Ќе можат да вкусат различни вкусови нашите сограѓани, но и гостите од Италија, и да, еве, се направи една компарација со она која што е наш бренд и она која што е традиционална италијанска храна. Ова е во духот на пријателството, во духот на долгогодишната соработка, на еден ваков убав начин да ја продолжиме таа традиција која што на еден ваков начин не зближува. Познати пица мајстори од земјава Италија за присутните вчера вечер на лице место ги подготвуваа познатите специјалитети.